центар каде што многу хуманисти, многу луѓе доаѓаат и уживаат во овие убавини на Охридското езеро во Струга. Еве, јас како прв претседател на Црвениот крст на Македонија од 1992 до 96 година се залагав овај центар да биде еден од најубавите, најпривлечните и најопремените центри, каде што и покрај другото и ликовни колонии се одржуваа. Сега не знам, малку е стагнирано тоа, но верувам дека ќе се обнови и таа работа. Така да, еве, од името на хорот, од името на Здружението Горocvet и од наше име, вака што сме присутни сите, овие три слики ќе бидат подарени на овај, да речам, центар за едукација, центар за одмор. И ова е центарот на Струга во светот, зашто овде струшките вечери јас често пати доаѓам и тука престојувам. Така да се е поврзано со Струга, со овај центар и со сите вас, хуманисти, луѓе, музичари, уметници и на тој начин, еве, сакаме да се одолжиме за овој прекрасен престој, за овој ручек, зашто на светот му се потребни мир, храна, солидарност и љубов. Ќе дојде некој од вас да ги прими тројца. Госпоѓа Розе. Рози за Роза. Ајде, за Роза една роза. Три рози, три слики рози за Роза или девет рози? Ова ќе биде во колекцијата на господинот Цветан. Цветин, тој е наш гостин, наш пријател. Пријател. Јас дури и кога си одам, останувам со вас. Така, така е. Ви благодариме многу, се надевам убаво си поминавте, секогаш сте добредојдени. И вака организирано, и ако идете, ако поминувате во Струга, приватно, слободно, да дојдете да не посетите. Благодарим. Благодарим.